gold. To this day, Roma people speak their own language, Romanes, in many, many dialects. Гласот на другиот да се слушне. А нашиот музеј се наоѓа во една ваква околина која што е во овој комшилук, да кажеме, кој што е каде што се наоѓа ромската заедница и долго време го чувствувавме тоа како долг, дека треба нешто да работиме со нашите соседи. Задачата на уметниците би била со нивната работа да го покажат невидливото. There is a video. You can see it afterwards as well. Во моментот сликам чувства, но се од традиционални она обичаи и занаети. На ромите им фали една финансиска поткрепа, со што ќе можат да работат, да стварат, да културно да делуваат. Важно е да видат и луѓето кај нас дека ромите исто така се добри во современата уметност и добро се изразуваат и ги допираат тие прашања кои што ги засегаат. Јас искрено не гледам веќе предрасуди на тоа дека ромчето кое што веќе не размислува за необразование, туку веќе размислува да се образува. Кај ромските уметници да се ослободат од предрасудите и да бидат колку што може активни. Само активноста ќе подобри сликата и ситуацијата на ромската заедница. For a very short while and then we start with the performance. Да живеат онака слободно, да имаат во душата уметност, не мора да сликаат, ама да сликаат во себе, па еден ден ќе го рефлектираат, дали во платно или на поинаков начин, ама ќе го рефлектираат како и да е. А и нашите сограѓани да дојдат и да видат како тие навистина творат и што создаваат. Нема предрасуди, нема никакво ништо. Буквално уметник у душа. И ќе биде сѐ океј.